Da li postoji sudbina? Što mislite, da ili ne? Sve koga bi dal zbor, sigurno neko će kaže različito, neko će kaže postoji, neko i ne postoji. Evo na primjer koga na nekog će mu se sluči nekoja nesreća. Lugito što vjela, taka mu bilo pišeno, taka mu bilo sudeno. Imali, braki i sestri, i svi ti vi koji ne gledate i slušate, podloga da veruvame deka i u Biblijata ima raboti koji se predodredeni za pojedine luge ili uopšte za site nas. Na vistina, prašanjeto za postojanjeto na sudbinata je povrzano so našeto svekodnevije. Posebno oni luge koji se suje verni, koga čitat horoskop, koga veruva deka rasporedot na zvezdite gore, znači to je astrologija, дека тоа влие на нас овде на земјава и многу луѓе одат кај видовњаци да се прашаат, да се распрашаат дали денеска треба да склопат некоја сделка за некој бизнис, затоа што судбината делува преку поедини елементи. Ако има судбина, например, ако ми е судено да бидам добар човек, дали е тоа добро за мене тогаш? Супер! Не можам да излезам од тие рамки, јас ќе се бидам постојано среќен и благословен. Меѓутоа, ако по некоја случајност од Бога сум предодреден да бидам лош човек, да бидам злобен човек, кој ќе му нанесува зло и болка на другите, дали тогаш е тоа убаво за мене? Значи, ако навистина, браки и сестри, сме предодредени, ние не можеме да излеземе од тие рамки, од тие граници, колку да се молиме, колку да даваме дарови, колку да одиме во црква, колку да правиме добри дела, не може. Ти си предодреден од Бога некогаш во минатото, Бог ти имал како слика и ти одредил минус, да бидеш негативец, а на тебе да бидеш позитивец, односно да бидеш позитивен како човек, како карактер. Меѓутоа, ајде да видиме денеска врз основа на Библијата дали имаме основа и ние како христијани да веруваме во мислата дали постои судбина. Знаете, од една страна луѓето сакат да бидат слободни. Меѓутоа, кога ќе добиеме слобода, често пати се плашиме да во таа наша слобода да донесеме одлуки. И затоа луѓето бегаат кога треба да донесат одлук. Ајде нека реши мама, ајде тато нека каже, ајде брат ми, чичко ми, вујко ми, тие да одлучат за мене. Тие да донесат одлуки. Некои одат, како што спомнав, да прашат астролог, некои си гуру, тоа се лица духовњаци или може кај свештеник ќе отиде. И тој ако ми каже нешто, јас ќе донесам таква одлука. И затоа луѓето сакат да ги избегнат чувствата на вина и на каење, а имат слободна волја да донесат одлука. Меѓутоа, денеска постојат религии кои тврдат дека постои судбина. Дури и боговите не можат да одолеат на таа судбина. Меѓутоа, кај вистинскиот Бог во кој ние веруваме, браки, сестри, драги пријатели, не постои судбина, не постојат однапред предодредени работи. Тоа е апсолутно слободно существо. Бог е слободен. Кај Бога не постои судбина. Тој не паѓа под никакви судбини. Ако постои предодреденост, тогаш Божата правда губи секоја смисла. Ако на некој му е судено да биде добар и ќе се остане добар, меѓутоа ако на мене ми е судено да бидам лош и на Божиот суд еден ден, нема право Бог да ми суди, зашто јас сум однапред веќе предодреден да бидам лош. И затоа Бог не е фер тогаш. Ако на судот ми каже, ете, ти, господине, не беше добар, правеше лоши работи, ќе одиш во пеколот, односно ќе бидеш за секогаш уништен. Не е фер. Меѓутоа, ајде да видиме малце подолу што Библијата ни зборува. Еве, уште еден пример на почетокот. Ако јас сум предодреден да имам темни очи, плави или црни, не е важно, и да сум висок 178 сантиметри, значи Бог ме предодредил да бидам зло, да бидам лош човек. И дали јас сум сега виновен што сум толку висок? Не. Тоа се само примери при кои сакам да покажам колку е тоа прашање растегливо дали постои судбина. Многу луѓе го растегнуваат, мислејќи дека од Бога се предодредени, ти дојдеш во црква,
да бидеш црковник, а јас да бидам ете световник, односно да не верувам во Бога и да не одам во црква. Ајде да видиме сега еден чекор да одиме кој е измислил судбината. Кој може единствено, браки и сестри, да предвиди дали некој ќе биде добар или лош? Кој може единствено да предвиди? Бог. Бог е семокен. Тој го знае нашето минато, нашата сегашност и ја знае нашата иднина. Бог знаел дека, како се викаше на Јаков жена му. На Јаков, кој роди две деца, Исав и, пардон, на Исак. Така, Исак имаше две деца, така, го имаше Јаков и Исав. Бог знаеше дека едниот ќе биде каков? По-добар, другиот по-лош. Иако по тоа правило или тоа верување или по таа традиција, прв се родил Исав, така, тој требал да го наследи првородството. Меѓутоа, Бог вели, не, јас знам дека тој не е добар, нема да биде добар. Но Бог не влијел тој да биде добар или лош. Но Бог во своето предзнање, за тоа ќе каже малце подосна, знае однапред што ќе се случи. Значи, Бог е тој кој се знае. Меѓутоа, неговиот соперник е сатаната. И тој чека сега да го обвини Бога. Да го обвини Бога за сите грешки што човекот ги прави. Грешниот човек многу полесно ги прифаќа сатанските идеи отколку вистината. Меѓутоа, наша вина нема да исчезне со лажно обвинување на Бога за злото што свесно го правиме. Ако ние правиме свесно зло, не може да го обвиниме Бога, дека Бог не предодредил ние да бидеме лоши, а некој да биде добар. Ајде кажеме сега нешто за судбината и религијата. Ако постои предодреденост, тогаш молитвите се залудни. Залудно доаѓаме во црква. Залудно се молиме за некој да остави цигари, да остави некој пороци, кога тој си определен од горе, од Бога, таков да биде. Зошто да се молиме, ако е се планирано и предодредено? Значи, тогаш нашите молитви, сите наши заложби за другите стануваат излишни, ако се однапред одредено. На прашањето, кога апостол Петар ги добил прашање од луѓето што треба да направиме да се спасиме, што Петар одговорил. Ајде отворите со мене дела, а на апостолите, втора глава. Да видиме сега на самиот почеток од ова размислување, што овие луѓе го прашале апостол Петар за да сторат, за да бидат спасени. Дали Петар им вели, чекайте, вие ако сте определени за Бога, ќе си останете, ќе тргнете со Бога. Ако вие не сте определени од Бога за спасение, залуд е вашето покаяние. Но ајде да читаме втора глава, дела на апостолите 37-38 стих. Ако га го слушна тоа, ги засегна во срцето и му рекоа на Петра и на другите апостоли, мажи, браќа, што да правиме? Што вели сега Петар? Секој од вас нека се крсти во името на Исуса Христа за проштевај на гревовите ваши и ќе примете дар од Светиот Дух. Самата фаза или самиот збор покајте се подразбира човекова слобода, браки и сестри. Човекот никогаш не жали за делата што морал да ги направи. Значи, што е приморан. Туку само за оние дела за кои е апсолутно свесен. За тие дела ние ќе одговараме. Па дури самите закони на државите велат, ако некој од небрижност убие некого, така има тој израз, небрижност, казната е многу помала, не сакајки, што се вели. Ода 20 ловджи во шума, најдобри пријатели, и често пати се случува да го упуца колегат, мислејќи дека е животни така ната. Еве, например, автобусот прикочува. Автобусот ќе прикочи возачот не со своја вина, ќе налета на некого и ќе му е скрши ногата или раката на оној патникот, односно човекот кој е надвор. На возачот може да му биде жал, но тој нема да се кае што ете се случило, зашто тоа не е негова вина. Тоа е виша сила што се вели автобусот се лизнал или му откажале со пирачките. Но ако возачот фати некого и намерно му е скрши раката, е тек тогаш, тоа е друга работа. Покаянието секогаш оди со делата по наш избор. Бог постојано не повикува и овде, покајте се, Јован Богослов ќе каже,
Pардон, Јован Крстителот ќе каже, покајте се, покајте се. Постојано во својата проповед ги повикува луѓето на покајание. Сега од нас зависи, од нашата слободна волја, дали ќе се покаеме или не. Ако случајно помислам дека еден ден ќе ми се суди од страна на Бога, но јас сум предодреден да бидам спасен, за мене тој суд ќе биде воопшто непостоечки. Нема јас воопшто да се плашам и така натаму. Но ако Бог поставил правила и ми дал слободна волја, јас ги кршам тие правила, е тогаш судот може да биде проблем за мене. Што е ли Библијата за судбината, браке и сестри? Библијата е мерка. Библијата не кажала од нас овде, ако има 30 сега, 15, секој втор ќе биде спасен, а секој прв нема да биде спасен. Библијата не укажува кои луѓе ќе бидат спасени. Тоа Библијата не го кажува. Библијата е мерка, а мерката на она што може да го знаеме за Бога и небесната реалност. Ако некој не предодредил, тој збор предодредил, почесто ќе го користам во ова размислување, со цел да сватиме дека Бог не одредува предвреме, Бог не предодредува кој од нас ќе биде спасен. Одиме во 1 Тимотеева посланица или послание, 2 глава, 3 и 4 стих, вака вели Павле. Писмото го напишал до Тимотеја. 1 Тимотеја, 2 глава, 3 и 4. Ова е добро и угодно пред Бога нашиот Спасител, кој сака, внимавайте сега, кој сака сите луѓе да се, што? Спасат и да дојдат до познавање на вистината. Што сака Бог да направи од човештвото, кој има скоро 8 милиарди? 7,8, колку ги има веќе, колку нема жители на ова земја. Овде вели дека Бог сака сите луѓе да бидат спасени. Постојат многу очигледни стихови кои од друга страна вела дека нема сите да бидат спасени. Значи овде Бог сака сите да бидат спасени, ако постои предистинација или предодредување, тогаш овие стихови се излишни и вишок се во Библијата. Значи овде гледаме дека Божја волја е во неговото срце да се спасат сите луѓе, но очигледно нема сите да се спасат. Како знаеме за тоа? Еве текстови ќе ви прочитам во Матеј, може да ме пратите, и во Откровение 20 глава од 10 до 15, но јас само ќе прочитам ради времето во Матеј, еве што пишува 25-та глава, кога Исус зборува за две групи на луѓе, за две категории на луѓе. И овде јасно Матеј ни го тоа пишува, кога ќе дојде Исус Христос, што ќе се случува. Читам, значи, во Матеј 25-та глава, 41 до 46-тиот стих. Тогаш ќе им речем на оние од левата страна, одете си од мене проклети во вечниот оган, приготвен за ѓаволот и за неговите ангели. Зашто огладнев и не ми дадов, и сега знаете што пишува понатамо. Меѓутоа, овие се од левата страна, а на оние од десната страна што ќе им каже? Дојдете, благословени, дојдете. Очигледно ќе има две групи на спасени, односно едни спасени, други изгубени. Од самиот факт, ако читате во Откровение, исто така пишува тамо дека ќе падне вечен оган, односно оган од небото и ќе бидат уништени заедно со старата змија, со ѓаволот. Значи, од самиот факт дека нема да бидат спасени сите луѓе, автоматски произлегува дека Бог не ги предодредил луѓето, браке и сестри. Затоа судбина не постои во тој смисол дека некој му напишал, дека Бог ти напишал, ти одредил да бидеш добар, а овој да биде пиеница, лош и така натаму. Околу нас би имало милиони верници, ако сите се предодредени за спасение. Не, Бог, подосно ќе кажеме, што одредил? Што одредил Бог? Која е Божета воля за нас? Во Матеј 18:14 вака пишува: не е волјата на небесниот Отец или Татко да загине едно од овие малечки. Знаете, на Исуса, кај Исуса доагиле многу дечиња. Исус зел едно дете и го ставил во скутот и вели на учениците: не е добро, не е волјата Божја. Матеј 18:14. Не е Божја волјата некој да загине. Значи, која е Божјата волја за нас? Да бидеме сите спасени. Негова желба е и најмалиот, и најмалото бебенце.
и најмалото детенце да биде спасено. Овде повторно гледаме, браќа и сестри, дека Бог сака да бидеме спасени. Бог не предодредил судбина за некого да биде позитивен или негативен. Во книгата на пророк Езекија, ајде да читаме во 33-та глава и да не сетио стих, што кажува, ги знаете тие текстови, но еве уште еднаш во склоп нова размислување ќе ги прочитам. 33:11. Одговори, животот ми мој, говори Господ Бог, мене не ми е до смртта на безбожникот, туку да се одврати од својот лош пат и да живее. И така обратете се од својот лош пат, зошто да умрете Израилев дом. Гледате на Бога колку му е жал, колку му е тешко, кога некој ќе донесе одлука да живее на друг начин, отколку оној начин што Бог го поставил како принцип на живење. Бог вели, врати се, врати се. Зошто ако не се вратиш, ќе отидеш во пропаст. Божја желба е, браки и сестри, да сите луѓе бидат спасени. Но, на жалост, нема да бидат сите спасени. Зошто? Зато што имаме слободна волја. Човекот има слободна волја да самиот одлучи по кој пат ќе отиде или ќе замине. Зато Бог вели, отфрлите ги од себе сите беззаконија. Бог вели, сакам да биде жив, не ми е мила смртта. Но, ајде сега да прочитаме неколку контраверзни текстови или текстови од Библијата кои малце се нејасни и некои луѓе се подпираат на овие, вели, ете, Бог одредува. Сепак Бог нешто одредува. Да видиме кои се тие контрадикторни текстови. Ако Бог е автор на Библијата, браки и сестри, тогаш таа Библија што ја читаме мора да биде хармонична. Мора да биде усугласена. Она што се тврди на едно место, мора да биде во согласност со друго место. Текст кој луѓето го земат како подлога за своето верување, дека постои сепак судбина, дека постои нешто одредено од Бога, го ногиме во посланието до Римјаните, 8 глава, од 28 до 31 стих. Еве што пишува овде, да читаме заедно, значи, во Римјаните, 8 глава. Еве, може да ме следите од 28 стих. Но знаеме дека сите работи содействуваат за добро на оние кои го љубат Бога. До овде е се во ред. Но сега ово што пишува. Кои се повикани по негова намера. Зашто оние кои ги познаваше однапред, нив и ги предодредил да се преобразат според ликот на неговиот син, за тој да биде првороденец меѓу многуте браќа. И 31-виот, односно 30-виот и 31-виот, а они кои се предодредени, гледате, тој збор се користи 2-3 пати овде, они кои се предодредени, тие ги повика, кои ги повика, тие ги оправда, кои ги оправда, тие ќе ги прослави. Ете, доаѓа некој пријател кај тебе и ти ги чита овие текстови и вели, гледаш, Бог некого повикал, некој е предодреден, некој кој е предодреден, вели, тој ќе биде оправдан, тој ќе биде спасен. Ајде да го малце од поблиско да му ставиме дурбин, да навлеземе во 28 стих. Уште еднаш да го прочитам. Не знам дали имате други преводи. Ако некој друг јазик користите, може да прочитате. Значи, Римјаните, 8 глава, 28 стих. Но знаеме дека сите работи содействуваат за добро на оние кои го љубаат Бога. Пазите сега, како Павле оди. Павле малце тежок за разбирање во своите списи, но најпрви се поставуваат услови, односно слика, карактер, правила за Бог некого да го повика. Вели, они кои го љубат Бога, кои се повикани по неговата намера. Што тоа значи, браќа и сестри, кога го читаме 28 стих? Друг превод вели, повикани со посебна цел. Значи, Бог има одредени намери. Бог не е равнодушен кон човекот. На Бога не му е се едно што ќе не се случи. Како на еден родител, не му е се едно. Детето тргнало на пат и тој родител чека известување, додека не стигне детето на целта. Не ни е се едно. Така и на Бога.
Nemo je svejedno što će se slučiti sa čovjekom. Bog znači je zainteresiran. Postoji njegova namjera. Postoji njegov plan za spasenje. I zato Bog ne povikova kaj nego. Plan od svekoga što podrazbira brak i sestri i neko odredeno znanje. Bog zna odnapred deka čovjekot je grešen i padnal vo grev. Deka ne može sam da se izvleče od ta dupka, od toj bunar. Bog ima potrebno predznanje za da napravi dobar plan za da ne spasi. To je kako jedan, jedna zgrada pred da se napravi, koja crta? Koja zamislova kako će izgleda? Da, tuka ima i statičari, on je statika prava, znam ova koga se gradeše, ova greda, znate koliko železo je stavljeno u ova pregradna greda, so što cela zgrada visi nova. Znači, to je što toga crtali, izmereno, točno, jačinata, debelinata i teret od koje treba da se nosi. Bog, brake i sestri, zna, ali kad čovjek te vo grev padnat i potrebe da jedan plan, vo svoje to predznanje, Bog zna što treba da ponudi, što treba da dade. No Bog ovdje nešto ne predodredio. Bog apsolutno, kako apsolutno suštenstvo ima moć, ima pravo da podreduva, odnosno da povikova luge koji će se odzvijet na njegovi od glas. Bog ne veli svega samo, eve ti tamo vo kjošot ili ti tamo vo kjošot, kje dojdete neko. To je gi povikova site, no oni koji će se odzvijet na njegovi od povik, site slušat, no site nema prifakjat rakata gospodova. Što ovdje Bog sepak predodredil? Pavle veli, toj predodredil, toj veli ne predodredil, koji luge će biti spaseni? Tuku, što postavil? Bog postavil pravila, ovdje veli obraz na njegovi od sin, likot Isusa Hrista, možda ga čitate sljedeće stihovi. Znači, Bog postavil, el veli, da se preobrazat spored likot na njegovi od sin. Samo on je luge, koji će go prihvatat Božji od povik i će se preobrazat v obraz od voliko od Isusa Hrista, ti će bidat spaseni. Rekli sestri, da bidam pojasen. Bog predodredil profil, karakter ili tip na izgradena ličnost što treba da bide spasena. Da li se ga to je jasno? Znači, Bog postavil pravila. Ako sakame da utideme vo neko tuga država, i odeme v ambasadi, tamo ima lista i velja, ti i ti uslovi treba da ga ispolniš, da dobiješ viza. Znači, Bog ne odredil kje se spasa tije po nekoj nadvorešna fizionomija, što sme ubavi, ne ubavi, vakvi, bogati ili siromaši, tuko Bog predodredil profil. Vo spasenijeto vligovat samo one što će go imat likot na njegoviot sin, ovde pišova, koji će se preobrazat, to je sljedniot tekst, 29-iot, ќе се преобразат во синот според ликот на Исуса Христа. Сите они кои сакат да се вклопат во тој профил, ќе се спасат во обликот на Божиот син. И затоа мора да бидеме 100% сигурни во тоа. Да не не оптеретува мислата дека јас не сум сакан од Бога. Ја не сум предодреден да бидам спасен. Тоа е мисла на ѓавот кој доаѓа ни шепоти и вели, не оди во црква. Не мора да ги правиш тие сите чекори што Бог ги бара од нас. Ти си предодреден да бидеш во групата на лошите. Бог не ги одредил конкретните личности кои ќе бидат спасени, туку уште еднаш ќе се повторам, Бог одредил едноставно критериуми. Тие критериуми, ако ги исполниме, ќе бидеме наследници на Царството Небесно. И сега, што зависи од нас? Ако постојат критериуми, постојат правила, што зависи од нас? Некои би сакале, браки и сестри, се да зависи од Бога. И така вината да е префрлат на Бога, како што реков на почетокот, некои луѓе не сакат да донесуват одлуки и затоа одат кај свештеници, кај гуро, кај некои луѓе кои може да ти кажат некои совети и се подпираме на таквите информации. И сега, колку од мене зависи што ќе ми се случи? Во Библијата има многу изјави како што се овие. Ако го слушаш гласот на Господа твојот Бог, ќе ти биде ова или што? Она. Ако не слушаш, ќе ти биде лошо по тебе. Значи, браке и сестри, она зборче ако, мора многу да внимаваме. Ако.
To zavisi od nas. Ako mu budeme poslušni, ke budeme spaseni. Od Boga ne zavisi. Bog točno je, možda kažeme, suveren vladetel na univerzumu, no toj točno znaje koji luge i kakvi profili ke bidat spaseni. No ne deluva na brojkata. Znači, profilite se bitni. Bog ne seka vo svojito carstvo da ima loši luge. Čovjek ne može da odluči u smislu da li vaka ili onak. Mora da se odluči na jednata strana ili na drugu. Ako ne sme so Boga, kako što neko je rekao, nije sme njegovi protivnici. Ako ne sakame, Gospod će ostane bez odreden broj na gosti. Sjećavate na prikaz od Biblijata, koji bil uslovod da vlezat pokanetite gosti na svadbata? Koji bil uslovod? Oblekate, no prvo trebalo da dojde, tako da odluča. Da li ta odluka je važna? Važna, no ne je sudbonosna. Ti je došle pred vrata i onoj slugata gi čekali su podgotvini ališta. I mi veli, gospodine, eve za vas zemet. A što rekao toj? Ne, ne, blagodaram. Toj ne sakao da vleze u toj profil što go odredil domakinot za vlez vo svadbat, na svadbat. Znači, site bile povikani, došle. Nažalost, site ne vlegle. Od nas zavisi da li sakame. Ako kažeme, da Bože, sakam da bidam spored toj profil, spored tije pravila što ti si gi postavil i da živijam, toga što Bog veli, poveli. Dojdi, ti ki bideš moj gostin. Znajte, samata reinkarnacija ne stoji toa. Znajte što znači reinkarnacija? To je obnovuvanje na čovekot ili reinkarniranje, ako si dobar, odiš od jedan sloj, od jedno podreće, vo drugo, vo treto i na kraju doživaš nirvana, sovršenstvo. Ako si loš, odiš nadolo. Vo reinkarnacijata duri možda dojdeš do zmija, do gušter. Postoji jedna knjiga za reinkarnaciju, objasnuje jedna slika vnatre, kako evo, da prikažem da to je more, voda, i svega nekoj luge vlegovat, kako život izlegova dveke kako luge na krajot. A ima druga slika obratno. On je pozitivnite što se dobrite. Ako si loš, odeš nadolo. Odeš vo poniski suštestva. Sve zavisi kakov si i koliko napredovaš. Međutom, kaj Boga nema reinkarnacije, nije sme unikati, nije sme nepovtorljivi i nije ime slobodna volja da samite odlučime. Gospod, Bog, brake i sestri, ne poznava site nas. Kaj Boga, rekohme, ne postoji reinkarnacija. Lucifer sekojaš može da mu kaže na Boga, ako ima reinkarnacija. Ke mu kaže, čekaj, čekaj, Bože, go opravdovaš ovoj čovek, a to i ne saka da bide so tebe. To i se odlučil da me sledi mene. To i saka da bide na moja strana. Zato Isus veli na drugo mesto, pobari ke dobiješ. Što znači, ako ne pobarame, nema da dobijeme pomoš od Boga. Preki sestri, Bog nikoš ne prifakja ta prisilna svoja ljubav. Da ve podsjetam na ušteden primjer, na bolnite vo banjata Vitezda. Što im rekao na bolnite? Sekjavate Isu što im veli? Da li sakate da bidete zdravi? Ako toj bolniot rekao ne, da li bi go izlekol Isus? Ne. Ako Isus su sila bi mu rekao, ajde be stani, odi si doma, ne, Bog taka ne raboti. Hristos nemal da go izlekova. Bog ne saka na nikom od nas da je nametnova svojata ljubov. Ako saka čovek, Bog je mu dade. Taka je spasenije to. Sve što dava Gospod, Bog je narečeno dar. Bog ništo ne nametnova. Znate, braki i sestri, Bog ne saka da ima razgaleni, nezreli vernici koji će bidat uništeni od pogrešnata ljubov na Boga. To je sada kad ima zreli vernici vo svojto carstvo. Oni koji sega vo život od naš, kaže li da? Kaže li da na Boga? Preko činot na slobodna volja. Znači, Bog je ceni našata slobodna volja. Na Boga ne mu trebat uništeni ličnosti da gi plaši so kazna ili da gi obsipova so ne znam kakva ljubov ili nekoja dobrina. Na Boga mu se potrebni apsolutno slobodni luge koji će kažet, Bože, ja ste sakam. Ja slobodno odlučujem da bidam na tvoja strana.
А што со оние кога, кога стареат некои и кога созреваат? Тогаш сваќаме дека, браќи и сестри, имаме слободна волја, дека колку пати сме ја прокоцкале таа слободна волја во нашиот живот. И затоа, еве да кажеме при крајот уште неколку мисли. Пророштвото е, што е тоа пророштво, најпрво да прашам? Пророштво е предвидување на настан кој ќе се случи денеска или после илјада години. Ако Бог дава одредени пророштва, дали тој, тоа значи дека тој планирал нешто што, морал, што морало да се случи? Е да ве прашам, дали било испланирано Јуда да го предаде Исуса Христа? Пишува ли дека некој ќе го предаде Исуса? Пишува ли за колку пари? Пишува ли на колку години Исус ќе се крсти? Пишува ли што ќе биде со неговите алишта? Дали пишува дека Петар ќе се откаже од Исуса? Дали пишува дека Пилат ќе го осуди? Дека Исус ќе умре на крстот? Пишува. И сега ние може да застанеме и да кажеме друго прашање или друго размислување. Дали тоа значи дека Бог ќе ги натера тие луѓе кои се тука во таа негативна сфера опишани во Библијата, поврзани со Исуса, дека Бог ќе ги луѓето натера да грешат со тоа што веќе однапред им одредил место во групата кои ќе направат лошо дело или лош гест кон Исуса Христа. Ајде да видиме сега малце подолу и да кажеме дека пророштвата може да се поделат во три категории. Прво, пророштва за Божјата волја. Второ, пророштва на Божјото предзнање. И трето, условни пророштва. Што тоа значи пророштва за Божјата волја? Од божествената природа, браќа и сестри, или волја, произлегле пророштва за планот на Божјиот Син. Постои план и во тој план се назначени разни активности што ќе се случат. Проречено е дека ќе дојде Спасителот, дека ќе го положи својот живот и така натаму. Тоа се пророштва низ кој Бог ја изразува својата волја и желба да го спаси човекот. Така Бог сообщува каква е неговата волја за иднината. Не постои сила во универзумот, во Вселената, кој може да му ги спречи тие Божи планови. Се дрзнал Сатаната малку, се дрзнал тој да го спречи тој Божи план, најпрвен пред Исусовото раѓање, предизвикал бура преку Ирода, со цел да се пронеде тоа бебе и да се убие уште на почетокот. Потоа за време на службата. Често пати Исус бил на мета да го каменуваат, да го убијат. Но текстот вели Исус го снема отеднаш. Исус не сакал да влезе во конфликт со тие водечки личности. И најпосле на крстот преку таа толпа на луѓе, ако си син Божи, слези од крстот. Очигледно, Сатаната ја знаел Божјата воля и Божјот план за спасението и сакал на секој начин да ја спречи. Пророштвата на Божјата воля не може да бидат едноставно спречени. Не може ли, зашто тоа е Божја воля за човекот. Но човекот е слободно существо кое ќе избере како ќе живее. Еве, замислите еден пример. Шаховска табла, на која седи велемајстор и почетник. Ова е само илустрација. Тоа е разликата меѓу човекот и Бога. И сега, Бог е тој велемајстор. Која е намерата на велемајсторот? Да му даде мат на кого? На противникот. Така, почетникот може да направи некои потези, колко што сака, но на крајот ќе добие мат. Зашто? Тој е велемајстор, тој ги знае сите тајни на шахот. Тој е, рековме, Божјата волја за нас, кога е во прашање пророштвата и Божјата волја. Одиме понатаму пророштвата за Божјото предзнање. Ние, луѓето, знаеме само за сегашноста, во време во кое живееме. Меѓутоа, Бог живее надвор, браќа и сестри, од времето и времето секако не влие на него. Зато Бог може слободно да гледа оно што се случило во минатото, да гледа во сегашноста и да гледа во иднина. Бог не сака црквата негова да живее спротивно на неговите заповеди. Но сепак, во своето предзнање, кога ги читаме посланијата на апостол Павле до Солунјаните,
Бог вели, во црквата, во иднина ќе се појави човек на беззаконие. Така ли пишува? Пишува. Абсурдно е да се верува дека појавата на отпадници во Христовата црква произлегле од Божјата воља. Не. Божја воља е едно, сега зборуваме за Божје предзнање. Бог во своето предзнање гледа унапред. Што ќе се случи со црквата негова? Дека ќе се појават лажни Христоси, лажни верници облечени во каква кожа? Во овчка кожа. Ке има волци, да, тие ќе бидат волци, но облечени, вели, во овчка кожа, кои нема да го поштедат стадото. Гледате, Бог не наредува дека ќе се појават такви во нашата црква, но во своето предзнање тој гледа дека ќе се појават. Бог однапред ја известува црквата во неговата љубов да внимаваме. Меѓутоа, многу луѓе не прават разлика, браќа и сестри, помеѓу пророштвата што произлегуваат од Божјата воља и Божјето предзнание. За нив сите пророштва доаѓаат од Божјата воља. Затоа тука ги мешат работите. Ги мешат кога е во прашање изборот, односно самата судбина. Која е разликата помеѓу предзнањето и предодредеността? Значи, кога некој е предодреден, што тоа значи? Има ли разлика? Еве да кажеме една илустрација. Замислете лекар, доктор, одите кај него и тој ве гледа, ве снима и ви дава една диагноза. Не мора да вие, еве воопшто да кажеме. Докторот вели дека овој пациент, гледајќи ја неговата душа, неговото тело, добриот доктор ќе каже, овој човек или вашиот пријател ќе живее уште еден месец. Откаде докторот знае дека тој пациент ќе умре за месец дена? Или за два месеца? Откаде знае? Дали тој пророк? Не. Него тој во своето предзнање, како доктор, врз основа на симптомите кои ги гледа внатре, донесува одлука дека човекот ќе живее од месец до два месеци. Значи, тој не го предодредил сега доктор дека пациентот ќе умре, меѓутоа од своето предзнање тој укажува дека тој пациент има уште толку денови за живот. Друг пример. Астроном. Често пати слушам и гледаме на телевизија, вели, има замрчување, помрчување на сонцето, односно на месечината и нешто слично. Откаде знаат тие астрономи дека тоа ќе се случи? Откаде знаат? Па тоа се случува според внатрешните закони на Вселената. Тој само во своето предзнање тоа го предвидува и го кажува дека тоа ќе се случи. И навистина во толку часот, во толку минути се случува тоа замрчување на сонцето или на месечината. И затоа, браќа и сестри, Бог не сакал ние да бидеме во некоја темнина, туку во своето предзнање тој ни укажува дека во црквата ќе се случат такви отпади, ќе се појават волци под наводници, ќе се појават луѓе кои ќе учат друга наука. И затоа треба ова размислување да го темелиме врз Божјето предзнание. И сега да кажеме на крајот кои се тие условни пророштва. И самиот збор условни пророштва кажува дека ќе има пророштва кои се дадени, но ете не се исполнети. Може да читаме во Еремија 18:7. Има многу за кои пророштва да кажеме, кои се кажени, но не се исполнени, но само еве ќе спомнам неколку. Вака вели пророкот 18:7. Ако му објавам на некој народ или на некое царство, дека ќе го откорнам, уништам и разурнам. Ето овде Бог најавува дека за некои народи Бог дава изјава дека некои народи ќе бидат откорнити, некои ќе бидат уништени. Дали имало моменти кога некои пророштва Божи не се исполниле? Ето да ве подсетам само на пророкот Јона. Што му рекол Бог на Јона? Каде да замине? Во Ниневија, и може читаме Јона 1:2 вака, или стани, оди во Ниневија, големиот град, и проповедај против него, зашто нивната злоба излезе пред мене. Која е била причината за ова Божја тешка изјава да ја даде за жителите во Ниневија? Која е била причината? За гревот нивни, за беззаконијата, за злото што го правиле. И дали Јона прифатил? Да.
Знаеме, први не прифатил, но сега кога е веќе тука, трета глава, четврти стих, вака вели. И еден ден Јона почна да оди низ градот. Проповеда и рече, 40 дена и Ниневија ќе пропадне. Гледате, Јона пренесува пророќство Божие. И затоа на Јона ќе му биде толку тешко, ќе му биде толку срам, што ќе се расради против Бога и ќе отиде горе на витачот или горе на ридот и ќе биде целиот нервозен, под стрес. И таму ќе доживе уште еден стрес со тиквата, знаете, и со она сонце кое печело во неговата глава. Овде пишува дека 40 дена се дадени. Јона не измислувал, него пренел Божје пророќство, пренел Божји повик или зборови. Се разбира, дали се остварило тоа пророќство? Зошто не се остварило? Бог сака луѓето да се спасат. И тоа е негово гесло. Во срцето на Бога е сите да се спасат. Меѓутоа, Бог преку Јоне сега им дава апел. Ако не се поправат, ќе бидат сите уништени. И браки и сестри, овде гледаме нешто направиле жителите во Ниневија. Тие сватиле многу сериозно пораката што Бог им ја испратил преку Јоне. И како резултат, слушате што пишува Јона 3.10. И Бог ги виде нивните дела, и тие се врати од својот лош пат, и Бог се покаја. Тоа може зборуваме во друга прилика, што значи зборот се покаја. Бог се покаја за злото што им заповеда да го направат. Но не го направи. Дали Бог се кае? Да или не? Зошто? Зарем Бог направил погрешен чекор? Дал погрешна изјава? Знаете, нашите политичари ќе дадат изјава, па ја вадат од контекст новинарите, па не, вака беше, онака беше, и да се оправдат. Дали Бог дал погрешна изјава и Ное, пардон, Јона ја запишал и ја пренел погрешно на жителите во Ниневија? Преки сези сега ова не е за размислување, но сакам да нагласам дека овде имаме условни пророштва. Ако биде, ќе биде. Ако не биде, нема тоа да се случи. Се зависи од ставот, значи, на народот. Бог рекол дека нема да им суди на луѓето туку, ќе им суди на луѓето за делата што ги правиле, за празните зборови што ги кажуваат. И затоа од нас зависи денеска каква ќе биде нашата судбина. Тоа не зависи од Бога. Бог оставил профил, Бог поставил профил, смерници, насоки. Бог дал рамки во кои ние треба се движиме. Ако истапиме тие рамки, Бог не одговара тогаш за нашиот живот. Еве што Бог сака од нас. Нашата вера и нашиот став е дефинирана, ја дефинира, пардон, нашата судбина. Не дека сме ние припадници на одредена нација, да имаме привилегии, што сме македонци, што сме срби, грци, евреи и така натаму. Поентата е дали веруваме дека Бог постои и дека го испратил својот син да не спаси. Нашата вера дефинира вечната наша судбина. И еве на крај да читаме од Второ законие, 30 глава, 19 стих, вака вели. Ви сведочам денес на небото и на земјата, дека пред вас поставив живот и смрт, благослов и проклество. Зато одберете го животот, за да бидете живи. Ви и вашето потомство. Любите го Бога, Господа вашиот Бог, слушајки го неговиот глас и приврзете се кон него, зашто тој е вашиот живот. Преки сестри, Бог сторил се од своја страна. Бог ги поставил основните работи. Постојано, Бог прави се што е најдобро за нас. Бог сака да го комплетира човекот, да бидеме комплетни кога ќе застанеме еден ден пред него. Ние имаме денеска слободна волја да живееме и да избираме. Но немаме слобода да ги менуваме резултатите од нашиот избор. Кој да е? Судбина не постои според Бога. Ние сме тие главните фактори. Еве, од една страна може да кажеме дека Бог направил се за нас. Но не смееме ние да ги менуваме резултатите на крајот ако се лоши по нас. Бог не информирал дека ние сме слободни, ни дал мог да бираме. Еве, например, во Скопје си и сакаш дојдеш за Битола. На железничка станица си,
ти влегуваш сега во возот за Гевгелија. И некаде пред Гевгелија возот стасува и кондукторот вели пригответе се, само што не сме стасали на станицата. И ти тогаш си велиш, Боже, јас сакав додам за Битола, а не за Гевгелија. Боже, те молам, помогни ми сега како да отидам во Битола. За да влеземе, за да отидеме во Битола, каде сме требали да влеземе? Во кој воз? Во возот за Битола. Браќи и сестри, ние денеска се наоѓаме на нашата автобуска или железничка станица на нашиот животен пат. Апсолутно сме слободни да кажеме во кој воз сакаме да се качиме. И Бог тоа го почитува. Бог не те гледа картата на почетокот. Но кој ќе стасиш на крајот во Гевгелија, ти си сакал за Битола да заминеш, си требало во Скопје да влезеш на вистинскиот, во вистинскиот воз. Бог тоа го почитува. Но ние не можеме еден ден да кажеме, ќе дојдеме пред Бога и да ги промениме резултатите од нашиот избор. Навистина, однапред Бог што одредил, не кои ќе бидат спасени, туку го одредил профилот. Бог одредил насока во која треба да се движи нашиот духовен воз, но не одредил одредено во кој воз ќе влезе. Има многу возови на станицата во Скопје, но ние мора да го одредиме, да го пронајдеме вистинскиот. Останува да одлучиме дали ќе се качиме на едниот или на другиот воз. Господ нека ни помогне навистина да го одбереме вистинскиот воз, кој ќе не однесе во вистинската станица во небото, во Небесното царство. Господ да ни помогне во тоа. Амин.